почитувани, во изминатите децении во нашата држава, мостовите, со право можам да кажам дека беа запоставен дел од патниот сообраќај. 2018 година се завршени, санирани, рехабилитирани повеќе од десетина мостови, почнувајќи од мостовите на Вардар, кај Удово, кај Сарај, исто така, мостовите од Гостовар до Колари, кои што чекаа долго време да бидат санирани и успеавме за една година да ги завршиме. Се завршија мостовите од Кочени до Делчево, се заврши и од Коселска кај Охрид. Значи, во цела држава се работеше да се санираат за патниот сообраќај да биде безбеден за учесниците во сообраќајот. Во 2019 година, после, можам слободно да кажам, 20 години, за прв пат почнаа да се градат сосема нови мостови. Ќе напоменам само неколку од нив. Санатските мостови на Луда Мара во Ваташа во Кавадарци, кој што беше во очајна состојба, се изгради сосема нов мост, кој што предвреме заврши и е пуштен во употреба. Во моментот се работи мостот на Бабуна кај Чашка, кој што 85% е завршен и очекувам на брзина да биде пуштен. И исто така, се работи и мостот кај на Пчинја, кај Долно Конјари, кој што очекувам до крајот на годината да треба да биде завршен. За 2020 година многу мостови се во тендерска постапка, а ќе набројам неколку од нив кои што веќе и започнаа ова недела и со изведба. Мостот на број 1 над река Лакавица, мостот број 12 на Кратовска кај Кратово. Исто така, мостот на делницата од Лакавица кон Неготино број 3. Санација на делница од Куманово до Свети Николе на Челичен мост или така наречен Искрин мост, кој што е еден од најголемите мостови во нашата држава, тендерската потапка е во тек и очекуваме набрзо да почне да се работи. Планирани мостови кои што тендерските постапки се во ред се мостовите број 4 на Чашка Лисиче, на Треска кај Македонски брод, Ратовица, Злетово, Виница, Берово, Лакавица, Неготино, кај Драгоманци, на Пчинје и така натаму. Како пример за успешна санација е мостот позади мене на река Вардар, што го поврзува патниот правец од Неготино спрема Радовиш. Ако ја споредите сликата како изгледаше и како е сега, мислам дека ќе видите дека навистина има разлика.